Како и медиуми, сте информирани во континуитет дека иницијативата за спасна Тиквешко езеро, Општина Каваци ја презема во целост, ја потврди и ја прифати. Заеднички со комисии локални изработивме анализа која што веќе ја доби министерот. Од тука натаки денеска заклучивме дека Министерството за животна средина на чело со министерот ќе побара од влада на зголемување на минималната квота на нивото на Тиквешкото езеро и нормално заеднички со локална самоуправа, со невладени организации и со други сектори кои се инволвирани директно во Тиквешкото езеро да изработиме анализа за понатамошното работење на ХЕЦ Тиквеш како главен причинител за минималната кота на нивото на Тиквешкото езеро. Јас лично како градоначалник надвор од политиката и од тите работи верувам во овој министер дека транспарентно и објективно ќе се заврши, а неговата надлежност и дека будно ќе алармира владата за ситуацијата во делот на животната средина, пред се како човек, а второ како и функционер. Верувам дека ќе се запознае доволно со Тиквешкото езеро, а кога ќе ги надминиме овие проблеми, ќе ни биде и гостин во делот на Тиквешкото езеро, за да ги посетите сварно овие убавини кои ќе денеска тука биа презентирани и кажани, и да си ги сочуваме, пошто животната средина и туризмот и екологијата не се гради лесно, а се растура преку ноќ. Така да мислам дека ресорното министерство ќе има на највисоко ниво заштита на овие вакви убави водени ресурси, природни убавини, манастирски живот, колективни одговорни работи и урбани средини кои што веќе се средени со над 1700 викендици, направени, легализирани со правен статут во делот на околината на Тиквешкото езеро. Благодарам. Министре, во животната средина нема политика, нели? Што е тоа што Министерството може да направи да стори за спас на Тиквешкото езеро? Се прво сакам да се благодарам на градоначалникот и сите експерти и пратаници кои се бил присутен денес, да имам можност да слушаме на мислење од тие. Второ, сакам да информирам дека не е прв пат да зборуваме за ова тема, не само за Тиквешко езеро, но и сите вештачки езери во нашата држава. Мислам дека сите се свесни дека кога се бил изграден Тиквеш Хидроцентрала и Маврово и така натаму, е бил изграден за да продуцираме струја. Но, меѓу време, се менува многу. Сега имаме и активности во земјоделие, тероризмус и така натаму. И ние се согласиме дека мора да направиме нова процена на сите овие езери, заедно нормално, со стручни лици, со УХМР и така натаму, да гледаме што, како ние ќе се развиеме во овие региони. Тоа значи дека ние ќе бараме овој 5% во влада да се сгомолува тоа минимум квота и меѓу време да почнеме тоа соработка со сите засегните страни да знаеме што ќе правиме за утре. Бидејќи што бил пред 60 години, ние е приоритет денес. И зачување на за животна средина е наша еднина, еднина на наше дете. И тука апсолутно имате право дека нема политика, се гледате дека се има многу добри дебата тука и мислам дека ќе најдеме решение да подобриме ситуација во Тиквешкото езеро. Колку министерството, односно владата, може да реагира во ЕСМ и преку ЕСМ да се надминат сите проблеми? Гледате, очигледно е дека има реакција од граѓаните кои живеат во Кавадарци во регионот на Тиквешко езеро и тоа значи дека минимална квота не е што е бил во ред предходната време. Тоа значи дека ние мора да реагираме. Ние се ситме тука, се изгласени од граѓаните да направиме тоа што е најдобро за тие. Тоа значи дека има реакција, ние заедно со граѓаник на Кавадарци, јас ке барам во влада, бидејќи ние прв пат, ние барам од година да се направиме нова поцена на сите езери, но сите сме за жал во свесни дека се најдеме од една криза на друга криза, на глобални кризи, но сега е време да земе тие мерки, одлука на влада и заедно со СМ да се поддигнеме тие минимумни квоти. Уживајте во најелитното фудбалско доживување. Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на 3 пати дуплове
www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа DMD Oil.